Викендов Штип ќе биде градот кон кој водат сите патишта во Македонија. Со сечење на Џиновската пастрамалија започна овогодинешното издание на манифестацијата Пастрамалијада. Гурманскиот специјалитет, кој е еден од најпрепознатливите белези на Штип, викендов ќе му донесе на градот околу 100.000 посетители. Се очекуваат гости од целата држава, но и од соседните земји, кои ќе ја раздвижат локалната економија. Она која што морам да го потенцирам е дека во наредните два дена Штип ќе има финансиски инкам и прилив на средства кои ќе ја поддржат локалната економија. Всушност, тоа е суштината на одржување на Пастрамалијадата како манифестација. Штип е во фокусот на владата, порача вицепремиерот и министерот за транспорт Александар Николовски. Тој потенцираше дека со проектите кои во моментот се работат, но и се планираат, Штип освен универзитетски ќе стане и туристички центар во источниот дел на државата. Интензивно се работи на браната Отиња, но исто така и на целосна урбанизација околу браната. Мислам дека она што е Мавровското езеро за Западна Македонија треба да стане браната Отиња за Источна Македонија, да Штип покрај универзитетски и бизнис центар стане и туристички центар за овој дел на Македонија. Во таа насока и урбанизацијата на делот околу бањата Кежовица, и таму има голем туристички потенцијал. Во рамки на манифестацијата на шеталиштето Ванчо Прке се поставени десетина штандови, од каде посетителите ќе може да си купат од штипскиот специјалитет. Пастрамалијата ќе се продава по цена од 220 денари. Дополнително штандови има поставено и на градскиот стадион, каде ќе се одвива концертниот дел. Ќе настапат Елена Ристевска, Владо Јаневски, а во сабота ѕвезда на настанот ќе биде Дино Мерлин.